Го најавуваа помпезно, го отворија полоцна од планираното. Надлежните истакнуваа дека центарот ќе згрижува 30 на деца, кои преку подобрување на комуникацијските вештини, подобро би се интегрирале во општеството. И речи си две години по отварањето, центарот за аутизам во Штипската приградска населба Пребек е сведен на делумно опремен деловен простор во стамбена зграда. Родителите метафорички велат, се што е подобро од нула е добро. Навработените никој не ги испрати на обуки, за да може да имаме подобрување кај нашите деца. Тоа беше добра основа, што се отвори воопшто нешто. Меѓутоа, за жал се отвори без предходен план, бидејќи за да се отвори еден центар. Ја, пред да се отвори центарот, изрегува во медиум и тоа го повачував и други родители, дека за да имаш центар за аутизм, треба обучен кадар. Значи, меѓутоа некако во брзина се отвори центарот, се прими кадар, дефектолог и логопед, домакинка, меѓутоа тие не беа обучени. Значи, за да работиш со деца со аутизам, се потребни посебни обуки. Значи, обуки за АБА, ПЕКС, Sunrise, Fortime. Споменав темења или називи на неколку обуки, најде по-конкретно за какви обуки станува збор, еве за пошироката јавност да објасниме. Да. Значи, еве ПЕКС, кога некој дете е невербално, значи не зборува, тогаш, ако не може да дојде до говор, мова на некој начин да пробаме тоа дете да се изразува. Значи, ПЕКСот е со срики. На тој начин, така конструирана терапија, во која што со срики детето може да ги изрази своите чувства, своите потреби. Значи, има посебни тетрадки за ПЕКС. Значи, скоро сите деца, доколку има добар обучен кадар, може да ги обучат за работа со ПЕКС таблица. На тој начин, многу ќе ни се орести на нас, родителите и на вработените, бидејќи ќе знае што чувствува дето, што му треба во тој момент. Видејќи дете што не зборува, многу тешко би било. А за време на одбележувањето на Светскиот ден на аутизмот на почетокот на април, еден родител, чиј што син исто така има аутизам, ми споделе дека кај неговото дете се подобриле хигиенските навики со тоа што го посетува центарот. Далека и вашиот син Петар забележавте известно подобрување на комуникацијските вештини? Па, кај сите деца, значи, различно има подобрување. Значи, тоа е од период во период. Значи, за да има подобрување кај децата, многу пати сум го истакнувал тоа. Значи, прво и основно, пред да имаме центар воопшто, значи, треба да има испитување, бидејќи кај аутизмот и кај другите нарушувања или болести, прво што треба да биде основно е испитувањето. Бидејќи ти не знаеш што се случува со тоа дете. После тие испитувања доаѓа добар доктор, обично во светот дан доктори, дефит аутизам нау доктори, кои што се стручни за терапии за овие деца, во основа на тие испитувања и резултати се дава терапија. Е, дури тогаш со добра терапија може да има резултати. Бидејќи најдобриот, најобучениот кадар да е, ако ти патиш дете без терапија, особено кој е хиперактивно, тоа дете ќе има минимум напредок, а може и да нема. Бидејќи може да се сметат дете со дете, значи и во центрите за тоа, во оние центри што се знае што се работи, дури се и одделуваат деца од деца. Значи, бидејќи се знае кај аутизмот е најдобро еден на еден работа, тоа го немаме, се надаваме дека во иднина ќе се овозможи. И покрај ова, според правичните најави, центарот требаше да функционира на регионално ниво. Во 2014 година, тогашниот заменик министер за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими, кој сега веќе и начело на овој ресор, при средба со штипскиот градоначалник Илчо Захариев, изјави дека овде ќе доаѓаат деца од цела Источна Македонија. Сепак, девете деца кои сега го посетуваат центарот за аутизам се само од Штип. Превозот е обезбеден со државни пари.
таму работат 5 жени. Откако ги испратија децата, тие ја пречека екипата на Канал 77 и пред нашиот микрофон, и тие споделија како функционира центарот. Имаме деца различни, значи некои се хиперактивни, некои не се. Обично децата кои што ни дајат, кои се хиперактивни, обидуваме се да ги смираме со помош на игра со коцки, односно тоа е стимулација, смирување, со редење, со помош на редење, со се работи со реедукација на психомоторика, односно на фината моторика, редење исто така со помош на, да речеме, може некои работи од дома или макарони, или кој што имаме тука за работа, коцки или некои посебни фигури кои што се редат. Обично, кај децата со аутизам, навикнати се на еден редослед. И ако, пример, кренеш од тој редослед, значи нешто друго да направиш, се јавува вознемиреност. Или, да кажеме пример за дете кое што има говор, кај нас чуе, ако е грешено, да речеме, има грешка во некоја задача која што е зададена од нас, и сега да му поправиш, да кажеш, да речеме дека не е тоа така, тоа се вознемирува. Не сака да го да му кажуваш дека тоа не е точно, ама кога малку се обидеш на посмирен начин да му објасниш нели дека е грешката, во што е грешката, наредниот пат веќе нема да повтори таа грешка, доколку ќе се раководи според тоа што ти си му го кажал. Вработените, исто како и родителите, сметаат дека треба да им се овозможат обуки. Обуки ни се потребни во секое време, значи ние како сега нели први тука, мислам дека со секоја надоградување на самите нас би било убаво, да, и за самиот центар, и за самите деца, значи, многу по-добро за работа. Сега на факултет ти си учила, ама не конкретно за аутизам. Не си учил фактички аутизам како смер. Да. Значи, само си запознат за аутизм. Навики има различни, да. Значи, како да им пристапеме, кои са агресивни, кои сакаме да работеме, веројатно има многу повише исто, кои третмани. Има, да, пример, обука имат за АБА, да. Има обука, пример, за ПЕК, за работа со слики, сето тоа би ни дошло до предоведено, значи на нас тук како стручни лица за работа со овие деца. Според педагогот Даниела Ташкова пак, кога се работи со овие деца, секогаш има потреба од дополнителен кадар, иако како што вели таа, со своите колешки се трудат да се координираат и да работат што е можно попосветено. Па, секогаш има потреба, сега кадар, значи сноѓаме се сите заедно, соработуваме колешките. Нас ќе значи меѓу себе со да, имаме, да, тимска работа имаме, значи мора, значи со овие деца мора да функционира тимската работа. Бидејќи ништо не бива сами, да ги оставаме нека сами. Они не функционира децата сами. Значи мора доле да има, мора и горе да има. И мора да бидат поделени. Инако играчките кои ги користат децата во Центарот за аутизам се обезбедени од ресорното министерство, општината, невладините организации, како и од некои приватни компании. Во Центарот има и сензорна соба која според вработените треба да биде доопремена. Тие изјавија дека овде се потребни многу дополнителни елементи, како лулашка, базен со топки, огледало и соодветни материјали изложени на зидот, за да може децата да ги опипуваат. На овој начин, додаваат тие, децата се смируваат. На сензорната соба, која е еден од клучните елементи во овој објект, забележува и родителот Зоран Мијалков. Значи, исто така, сензорна соба има во центарот, меѓутоа за една соба да биде сензорна соба, треба да има обучен човек кој што ќе работи во таа соба. Значи, во сензорните соби, еве, например, има повеќе работи кои што може да се работат и за секоја посебна работа треба обука. Меѓутоа нема и сега тоа во центарот е така наречена сензорна соба, која што е со душици, така децата може да режат, да се играат таму. Значи, во суштина центарот, поради тоа што не е обучен кадарот, тоа не значи дека тие не се трудат. Меѓутоа, без обука, колку што можат прават другото, не е центар за аутизам, туку е центар во кој што нашите деца се само сгрижени. Објектот зафаќа површина од околу 300 квадратни метри. На неколкуте простории каде се одвива работата, друштво им прават уште неколку соби кои не се функционални. Додека чекаат да ја видат светлината на денот,
Тие играат улога на магазин. Пролетното ветување од пред две години кое го даде градоначалникот Захариев дека во овој центар ќе функционира и парк само за децата со аутизам се уште виси во воздух. Децата кои го посетуваат дневниот центар за аутизам во Штипската населба Пребек имаат исто така и настава во природа. Вработените кои работат овде нив ги носат во паркот во населбата Пребек каде тие си играат или комуницираат со останатите деца. Сепак, според вработените во овој центар, надлежните би требало во склоп на истите да изградат посебен парк кој што, како што велат тие, значително ќе подобри социализацијата на децата со аутизам. Од Обштината не ни одговорија дали и што планираат да направат во оваа насока, но најавија дека свој коментар ќе дадат за една до две недели. И додека целиот свет се бои во сино, одбележувајќи го светскиот ден на аутизмот, 2 април, родителите решија оваа година меѓународниот ден да го одбележат символично на 1 април. На Штипскиот плоштад Слобода, тие зборуваа за проблемите со кои се соочуваат како родители на деца со попречености. За да потсетат дека и покри интернационалниот ден кој е посветен на нив, тие заслужуваат нивните права да ги остваруваат во текот на целата година. Овде во Штип се случува децата да не се примат во градинка. И ти имаат право на предучилишно воспитание и образование. И ти имаат право да се дружат со, како што еден родител од Велес ги нарекува, господинот Оливер, го поздравувам, типични деца. И имаме право да живееме овде. За да не зборувам за во основните училишта. Инклузијата не функционира. И јас исто ги го разбирам кадарот во основните училишта. Не се обучени точно. Меѓутоа, дефектолози имаме многу, само што и тие треба да прифатат и да работат со нашите деца. За дневните центри, овде кај нас, за жал, функционира само на ниво на чување деца, за ние тие 4-5 часа, колку што можат нашите деца таму да издржат, да се ослободиме, да се посветиме на другите членови од нашите семејства. Значи, ние имаме двојна или тројна работа, или двојна или тројни обврски. Да не зборувам јас, како што спомнавте вие, нели, самохраните родители, па ние уште повеќе, кај што не сме финансиски обезбедени, не можеме ни да се допуштиме нешто повеќе да направиме. Да не зборувам за она суплементарна терапија. Значи, некои лекови, буквално за некои членови од нашето општество или една класа од нашето општество, државата е мајка, за други е макија. За мене лично е макија. Дел од децата со аутизам во Штип, покрај центарот ја посетуваат и поседната паралелка во основното училиште Ванчо Преке, каде се одвива посебна настава само за нив. Училницата беше опремена со пари кои ги донираше странска фондација. Инаку првиот центар за аутизам во Македонија беше отворен во Скопје во 2014 година. Една година подоцна, ваков центар доби и Штип, а од минатата година на овие два града им се приклучи и Битола. Според неофицијалните податоци, во Македонија живеат 3 до 4.000 лица со аутизам. Државата сепак нема национален регистер кој би покажал колку граѓани ја имаат оваа ментална состојба. А исто така, се уште не постои ни национална стратегија за нивна обштествена инклузија.